Да се врати бистата на Магдалена Антова во Соколанскиот парк и да се одржуваат парковите и зелените површини во градот, бара Општинската организација на СДСМ од Куманово. Барањата беа изнесени на пресконференција одржана во паркот. Инаку, случајот со бистата е пријавен и во полицијата. На 27 декември 2023 година кумановец пријавил дека во паркот Соколана недостасува бистата на Магдалена Антова. Увид извршила и екипа од Секторот за внатрешни работи Куманово. Паркот Соколана е едно од главните обележја во Куманово. Урбано и култно место кое заслужува почит. За жал, градоначалникот во заминување не се однесува одговорно и кон ова култно место. Пример за тоа е бистата на Магдалена Антова, која скоро две години ја нема. Градоначалникот е секогаш прв партизан кога се работи за популистички изјави во медиумите. Меѓутоа, тука, во Соколанскиот парк, на дело се гледа неговата почит кон нашите партизани. Магдалена Антова е народен херој, учесничка во НОП, членка на Карадачкиот одред и нејзината биста гордо стоеше во овој парк со години. Но, со квази-реконструкцијата на Соколанскиот парк, ја снема и бистата на овој народен херој. Згора на тоа, неквалитетната подлога на патеките во паркот веќе станаа и пречка за безбедноста на минувачите и дечињата. Покрај градскиот парк и малиот плоштад, градоначалникот Димитриевски и со овој проект докажа дека ги троши парите на граѓаните на половични и неквалитетни реконструкции. Апелираме да се врати бистата на Магдалена Антова, да се почитува нашето културно наследство и нашите херои од антифашистичката борба, како и да се одржуваат нашите паркови и зелени површини кои така ги имаме во многу мал број.